пуштен нов систем за електронска наплата на данок на имот, односно со пристап на страната danoci.kavadarci.gov.mk, граѓаните, односно сите физички лица, правни субјекти, можат брзо и лесно да го платат своето решение за данок на имот или комунална такса за истакната дејност. Друг сервис, односно градски портал кој е наменет за олеснување на процеси кои се во директен сооднос граѓанин-општина, е порталот ecityportal.kavadarci.gov.mk. Порталот е достапен на две платформи, и тоа пристап преку веб страна и преку мобилна апликација, односно симнување на верзијата од Google Play платформата. За помалку од еден месец исто ќе биде достапна и на Apple Store за користење преку iPhone. Граѓаните исто сѐ што треба да направат е да се регистрираат. Можат да прават пријави до надлежните служби во општината, поделени во категории. Тука да ги следат евиденција, односно одговорени, решени или неодговорени пријави, што се креирани од самите граѓани. Закажување на приемен ден со градоначалник, односно нема потреба граѓаните сами да доаѓаат во општината, па тука да се земаат податоци во граѓанскиот центар за таа намена, туку може брзо и лесно од дома или од својот мобилен телефон да го направат тоа. Оваа е платформа или портал официјален на општината и тука и во иднина ќе се додаваат нови функционалности или сервиси за доброто на граѓаните. Бензинска пумпа ДМД Оил.